Лепче со паричка, овој пат направено по мрсен рецепт, традиционален зелник со сукани кори, сарма и месо. Вечерва ќе бидат дел од трпезата посветена во слава и чест на Свети Василиј Велики. Домаќинките уште рано изутрина ги засукаа ракавите и замесија тесто за подготовка на рецептите, стари со векови, со кои вечерва ќе си ги соберат семејствата на едно место и ќе наздрават за нивно здравје. Исто се спрема сармичка, погачка, баничка, исто како Бадник што го славиме. Лепче со паричка? Лепче со паричка, обавезно, да. Па, зависи кој со што си сака да си прави. Некои јадат со месо, некои си јадат со зелка, со спанак, со прас, со мелено месо, со што сакат, со тоа. Да. Да. Па те Василица, што носат името Васил, Васка. Утре се слави на дено, името се слави на дено. Вечер се чека Стара Нова година, а утре си е дено Василица. За многу години. Фала. Па не знам да кажам, ама знам дека него многу одамна, од старо време. Па и денеска некои ги местат. Знам дека Власите местат на Василица. Тоа го знам, а друго не знам да ви кажам. Посакуваме здравје и среќа на сите и благодет. Да, обавезно, слави си, луѓе кои си слават, домашни слави си слават, да. Имендени. Да, да, имендени слават Стара Нова година, идат по хотели, по ова, но парички си местат друштвата. А знаете ли кои имиња си прзнал? Кои имиња си прзнал веќе? Васка, Васил, Василка. Да, да, ќе се славе. Не верувам оваа година, тешко. Се палат ли оѓин? Не знам. Оган во Штип се пали најмногу пред Бадник, велат анкетираните за М-Нет телевизија, но сепак тие знаат дека од давнешни времиња огнови за Василица се палат само во населбата Железничка. Па кај нас не. Гледам повеќе палат на Бадни вечер. На пред Бадни. Е, па може да палат таму, а тука кај нас не. Па да, на станица има традиција. Да, традиција. Палат. Да, да, да. Ама не сум била никогаш и така. Инаку, делењето на лепчиња со паричка во чест на овој светец се практикува во предвечерието пред празникот. Единствена разлика во однос на бадниковата трпеза е тоа што на овој ден јадењата се мрсни наместо посни. Покрај василичарската трпеза, оваа вечер се палат огнови, а се пречекува и Стара Нова година во сите ресторани.